Лани ова време, како големо изненадување, Сони на сајмот на потрошувачка електроника CES во Лас Вегас истапи со собствен автомобил. Идејата на јапонците беше скромна, на едно место да ги соберат и покажат сите технологии развиени за производителите на возила. Но реакцијата на публиката нималку не беше таква, заради што Сони многу брзо се реши да оди докрај со развојот на овој автомобил. Она што во тој момент не беше познато, туку го дознавме нешто подоцна, е дека тој е развиен со помош на австриските стручњаци на Magna Steyr. Заради тоа, и веднаш после изложбата во Лас Вегас, тој беше транспортиран назад во Грац, каде после деталните прилагодувања е изнесен на околните патишта на тестирање. Симптоматично е тоа што Сони воопшто ништо не крие кај него и за него, ниту изгледот кој е слабо маскиран, ниту пак карактеристиките со кои ќе располага. А тие, освен што не се малку, тешко може дури и да се набројат. За некој од нив и нема соодветен превод, бидејќи за прв пат се среќаваат. Сепак, се издвојуваат способностите за автономно возење од ниво 4, инфозабавните системи и безбедносните асистенти. Детали за сето тоа нема да ви презентираме за сега, бидејќи и во иднина доста ќе зборуваме за него. Место тоа ќе кажеме дека механичката основа располага со два електромотора со вкупна моќност од 540 конски сили кои обезбедуваат забрзување до 100 км на час за 4,8 секунди и максимални 240 км на час.